Hello, deci eu sunt Mirela, numa înscriu prestamnic od Hera, și din asta avem comeback na nașiu podcast Sexy Mala. И овој пат да се враќаме со видео со теми кои што се актуални само за нас младите и многу ми е мило што ја имам честа да го отворам. Денеска на гостин е доктор Велимир Савески. Здраво. Велимир, како си ние? Супер, благодарам на поканата. Он е доктор на Универзитетската клиника за одделот на ЕЗИМА. Универзитетска клиника за хипотивни болести и фибрилни состојби. Генерално работам со фокус на, на хипишидот. Супер, фала ти многу за тоа. А, вака, Велимир, мене кој ми кажа дека имам чест да ја водам тај епизод, што е баш нешто од едно од столбовите од Хера, малци стражував повеќе. Денес разговараме за контрацепција и сексуално преносливи инфекции. И во моите истражување најдов еден факт што искрено ми изводи од памет. А, вика, сексуално активни адолесценти кои што не користат контрацепција имаат 90% шанса да останат бремени што во првата година. И ја пробавам го прочитав, немам помиша дешко да поверувам, там 90% е многу. И немам се го вратих филмот на тие почетоци моја друштво кој која почнувал со односи и една другарка која прв дечко. И никој не користеше контрацепција. Значи, буквално пишува во група, дечки ми касни добиеното и сите вадиме темја, никој не се измегио. И после тоа за некој ден ке пиша, дечки добив и сте сме смирени и сте сме кај да честито, не сме тетки, не си мајка. И никој не му текна да каже, абе дечки иначе кондон. Така, што е твојата порака према младите во однос на контрацепција? Мислам дека таа порака би била истата што веќе години е на нас да ја разговараме, дискутираме, лобираме за истата. А, јас, кога бев на твоја возраст, исто бев дел од Хера младинската група и се застапувавме некако и изборевме сите ови работи што и денес ги дискутираме, што уште е добро, тоа значи дека овие теми се уште актуелни, се уште се битни за младите, сепак само во збор за мене за здравје. Но, од друга страна, како лекар, исто тоа е поразително, затоа што и покрај толку многу години на отворени дебати, воведување на сеопатно сексуално образование во училиштата, обуки со лекари и со родители, некако се уште ни со овие теми во однос на сексуалноста не се табу. И некако не стигнуваат вистинските информации до целата популација, односно до младите. Точно постоја многу проценти, многу факти, многу податоци и секој што треба да ги земеме со резерва, затоа што не има и различни типни информации, различни изворни информации, секој што треба да ги провериме дали се релевантен изор. Но тоа е точно. Значи, секој ризично однесување, значи, секој сексуален однос без кондом или без друг тип на контрацепција е ризик од несакана, односно непланирана бременост. Тоа значи дека и вклучително самиот прв сексуален однос може да секако допоке без кондом е под ризик на задобивање на сексуално преносливо инфекција, тоа може да биде и ХИВ, а секако и несаканосно непланирана бременост. А што се некои од инетувате за контрацепција што имаш око слишано главно? Ето шо, кај нас е вистински шок колку сме неинформирани, а тоа не е едно од основните права. Така што како доктор, кои се некои тоа што најчесто тива ти ги кажуваат пациенти? Па има многу. Генерално би можел да кажам от аспект повеќе на ХИВ. Секогаш постојат митови и факти, или кога станува збор за контрацепцијата и за сексуално и репродуктивното здраве, ма и за човековите права. Нели? Са конкретно не можам, може би конкретно да сетам на некое, но повеќе би ги поврзал со примери во секој невието од амбулантата, односно од клиничката пракса на пациенти кои се сочуваат со дискриминација. Повеќе. Значи, знам дека во однос на оралната контрацепција повеќе се уште има митови во однос на повеќе дека има негативни ефекти кон здравјето отколку превентивни, што нели секако не е така. Во однос на ХИВ повеќе би можел да кажам се соочуваме односно во секојдневната пракса со пациентите добиваме повеќе фидбек во однос на нарушување на некој човеково право, дали пациентите добиле здравствена услуга или па не, а и некој исто така митови во стило на како се пренесува ХИВ, односно не се пренесува, во стило на дали доколку некој пациент ако живее во повеќе члена семејство и тука се внуците, внуките, мајката, родителите, не, дали може и нив да ги зараси. Така да се сеќавам секако во однос на оралната хормонска контрацепција дека се уште беа тие митови факти, мислам дека се уште односно митови на растење на влакна, на задебелување. Така да не нови информации, како што ви мене ме ритовте да продискутирам отворено на некои теми, мислам дека секој млад човек треба отворено да ги збори со своите родители, но секако и соматични лекар, без разлика дали по семена пракса или матичен гинеколог, зашто ние лекарите се не тие што ги имаме релевантните информации.
родителите може би се отворени за соработка, но не сите они ги имаат вистинските информации, не сите како тука нели поддршка, така да мислам дека со заеднички труд може да се направи многу. Да се охрабрувам малце повеќе затоа што мислам дека доста се застарени тие моменти, но не знам, да ставиме два кондоми па побезбедни сме, ќе сме ќе пукнат. Дека интрауторни утреди, не знам, после тоа кога станаме неплодни, не може да се бремениме. Или тоа што беше за раунта контрацепција, мене лично малце ме смири, затоа што сите кога сум читала, јас сум полицистична и ми препорача да користа ја на хормонска терапија. Си изобдив од помет кога прочитав на интернет, не знам, акне, издебелување, wound swing, се измегу. Така што секојаш консултација со наш матичен лекар, па се остана тоа не на собствена рака. На интернет пишува слици што нели, ке те прекинам, така да вондо за здравјето. Секогаш најдобра консултација со со лекарите. Така да било која болест која напишеме на интернет или лек, секогаш ќе излезат и позитивни и негативни страни. Ние лекарите, односно лекарската фирма, знаеме дека секој лек што го препишуваме, дека тој ефект може да има некаков дека тој лек може да има некаков несакан ефект, ние тоа се го знаеме, нели го чуваме позади во мислите и затоа со внимателност пристапуваме кон секој препишување на лекови. Фала ти многу. Дали сметаш дека контрацептивните средства треба да бидат ставени на позитивната листа? Секако дека да. Сметам дека ако се стремиме кон едно модерно општество каде што младите ќе имаат пристап до здравствени услуги, младите ќе бидат здрави, ќе бидат грижа за своето сексуално и репродуктивно здравје. Сметам дека сите оние бариери што постојат во однос на пристапот до контрацепција треба да бидат конечно нели симнати, да не постојат, односно конечно да имаме барем еден контрацептив на позитивната листа. Зошто го кажувам ова? Затоа што знаеме дека во Македонија економската ситуација не е баш сјајна. Тоа финансиите со кои што располагаат младите, без разлика дали сте студенти или младите лица генерално, е лимитиран. Така што сметам дека секој лек кога е на позитивната листа, многу ќе олесни во однос на унапредување на младинското сексуално и репродуктивно здравје, поготово на девојчињата. Фала ти многу. А вака се знаме дека нас контрацепција, како што кажа, не е баш најдостапна за сите и моја информација што имам добиено е дека имаме доста голем проблем со распространените сексуални преносливи заболувања кои што не се комуницираат ни со партнери ни со родители, така што според тебе кои се онака најчистите што ги имаш примета на младинската популација и како ние да ги препознаваме сами? Значи, сексуалните преносливи инфекции представуваат инфекции кои што нели само ти ме кажува, може да се пренесат преку сексуален однос или непосредно преку физички контакт. Има многу, голем дел од нив не даваат никакви симптоми или знаци. Али во една група би можеле да ги ставиме некои симптоми кои што кажуваат повеќе или помалку на некоја сексуално пренослива инфекција. Тука би биле повеќе болка при сексуален однос, нелагодност во сексуалниот однос, печење при мокрење, болка при мокрење, црвенило, петкање, чешање, појава на ранишни пликови, исип на телото, некаков кој што е неспецифичен, не можеме да го поврзаме со некоја друга можеби инфекција или болест. Но и сексуално преносива инфекција како што е HIV, каде што доколку не се открие на време, има па и други симптоми и знаци кои што не се поврзани само може би да кажам локално со гениталната регија, но може да се различен тип на температури, слабење, зголемени лимфни жлези, не само на гениталната регија, туку на секаде по телото, така да секој треба внимателно да биде обсервиран на тоа лице да се пристапи или да се стигне до дијагноза. Некогаш има кај девојчињата, кај момчињата променен вагинален нисадок, односно кај девојчињата променен вагинален нисадок, кај момчињата утринска капка која се јавува нели наутро, машките можат да ја момчињата да ја приметат пред да одат нели наутро на утринско нели мокрење, се приметува на врвот на главата на пенисот, кај девојчињата вагиналниот секрете измене, значи со променета конзистенција мирис. И не ми се верува вака кога кажам сите овие симптоми и знаци, се навраќам на времето кога ги работевме сите тие врстечки едукации за HIV SIDA и за сексуално преносливи инфекции и малце една носталгија. Да се вратам на мавитот, тие секако симптоми знаци кажуваат на некаква сексуално преносливи инфекција. Што треба да се направи? Треба да се оди на лекар. Да се процени дали има некаква сексуално преносливи инфекција,
да се земат одредени анализи, брисеви и така натака, да видиме за кој тип на сексуално преносна инфекција станува збор и истата да се третира. Има условно да кажам сексуално преносна инфекција кои што се третираат со антибиотик или со некаква друг тип на препарат, така да некои на пример бараат по-заактивен третман, полог неколку дена пиење на антибиотици, некои пак интрамускулно може да се аплицира. Или во зависност од кој е причинител, затоа што причинител може да биде и габичка, и вирус, и бактерии, така натака, и така натака. Беше спомна на твоето време, не знам како било тогаш, ама сега некако... Не сум толку стара, но да помогам за причинител. Ви го приветувам дека у мојава генерација некако по-социално прифатливо е да прашаш некој кој ти е body count, отколку дали си имаш тестирано за... сексуално преносливи заболувања или кои ти е HIV статусот, што е многу абсурдно, затоа што полон број на партнери не значи наследно и полон ризик од сексуално преносливи инфекции. И мен искрено првиот пат кога се случи партнер да ме праша дали си јам тестирано, малце така фаннах ме гъс и после ме фати срам, затоа што се немав тестирано, а е нешто што треба да се знае. Така што... како смиташ дека треба пристапиме да искомуницираме со идеал партнер, партнерка околу индивидуален статус? Грижата за собственото здравје нели е секако лична. Значи секој треба да се води грижа за своето здравје генерално, но секако и за своето сексуално и репродуктивно здравје. Дали се тоа редовни прегледи на гинеколог, кај момчињата има се поспецифично нели кој е докторот за момчиња, па луда момчињата измеѓу својот матичен лекар нели и уролог, но секако има лекари специјалисти кои што се тука да пружаат некаква помош. Доколку не ли е потребна. Фокусот секој треба да биде на себе, односно на секој да биде свесен за ризиците што ги има, дали треба да се тестира или дали има некакви симптоми знаци што треба да се проследат. Никој не има да се грижи за моето здравје ако јас не се грижам. Во однос на партнерите и на комуникацијата, секогаш отворена комуникација е најбитна. Тоа не значи дека на секој треба отворено да се каже нели се. Ова го кажам от аспект затоа што некако младите се отворени из различни генерации за многу теми, но некако сите овие теми во однос на сексуално репродуктивно здравје се уште се пикнати под тепих. Иако мислам дека малце работите се смените на подобри младите или да намат се веќе поотворени во однос на не само на сексуалното и репродуктивното здравје, ни во однос на сексуалноста генерално и во однос на своите родители, професори, наставници и така натака и така натака. Треба да има отворена комуникација секако. Не значи тоа дека на секој треба да се каже нели дали некогаш сега како да кажам стручно како еден на не за да земеме сега дали имаш некакви тегоби нели дали имаш некоја инфекција моментално. Не, дефинитивно добоку знаеме дека еве дури да не сме се тестирале, вкус не ги нава да симптомите ги препознаваме кај нас, мислам дека е фер да се каже на партнерот. И кај мене тоа може да појави одредена антуза на срам, затоа што кај нас се уште е тоа табу тема, меѓутоа за не виде до тоа пинг-понг пренесување на инфекцијата од девојчето на момчето, од момчето на девојчето, треба само да се комуницира отворено со партнерот и да се третира слободно. Меѓутоа еве кај малолетни лица знам дека треба најпрво да се отвориме со родител да соопштиме дека има некој проблем и искрено се нам тоа малку размислував. Се навраќам на кај на тие 17-18 години и мислам дека попрво би била спремна на моите да им кажам дека сум бремена отколку дека, не знам, пример имам кламидија, што е крајно диспропорционално, затоа што од една страна дечки ми треба антибиотик, од друга страна носам дете на светов, ама кај нас е толку тоа табу што не знам, или на таа возраст не знам како би го преживеала тој муабет. Така што, како мислиш дека може да искомуницираме со родителите и доколку не искомуницираме, колку е безбедно ние на наша рака да третираме такви инфекции со медикаменти? Значи, лековите само ги препишува лекар, нели во однос на сексуално преносна инфекција или било кој тип на инфекција, нели, доколку правилно обед за антибиотици. Секогаш индикацијата за тоа ја поставува лекар. Нема ништо по-лошо земање антибиотик на своја рака. Прво не знаеме дали тој антибиотик делува, не знаеме тој антибиотик
за тоа пример не е антибиотик, да. Али има крстена реакција со некој друг лек што се зема во моментот, колку долго треба да се пие истиот. Да, секој лек има нели упатство за потреба, но тоа не не прави нас експерти, со самото тоа што ќе го прочитаме упатството и ќе дознаеме повеќе, да се пресудиме сами на себе како треба да се третира овој симптом или знак што треба да го има, макар било тоа сигурно е сексуално преносна инфекција, ќе земам ова ми рекоа дека ова делува и ќе го заштитам партнерот, нема да има тој или таа сексуално преносна инфекција, значи скроз, скроз погрешна. Ќе се вратам на отворената комуникација и пристап. Таа треба да е отворена со родителите и со партнерот, што значи тоа секоја недоумица. Секоја можност за нешто што представува закана за собственото здравје, треба поготово кога станат брзо малолетни лица кои што се сексуално активни, значи треба да биде скомуницирана со родителите, па со матични лекари така натака, за да се стигне до едно решение кое што е секако најдобро. Така да секогаш препорачувам нели отворена комуникација, но треба да вземеме предвид фактот дека па и не сите родители се отворени. Тоа не значи дека родителите не сакаат за своето дете, не го сакаат недоброто. Но едноставно родителите нема знаење и вештини како да го адресираат тоа. И не можеме да ги судуваме родителите, затоа што еве сега тука го гледам напишано не стои соопротно сексуално образование и што се тоа значи подразбира. Нашите родители тоа го немале, нашите родители живееле во друго време со лимитиран пристап на информации. Кои што и они можеби не знаат како да ги пласират тие информации на собствените деца. Што не секако затоа се тука лекарите, психолозите, матичните лекари кои што ќе дадат свој допринес. Тоа, мислам на сон тоа што немаме соопадно сексуално образование, имаме тип на неформални едукации, што како што кажа хирарги справила со децата. И мислам дека многу битно да се промовираат повеќе нашите сервиси за тоа што еве, јас пред да се зашувам во Хера, никогаш не слушам дека можам да се јавам на телефон и да се закажам бесплатен анонимен преглед кај дерматолог или дерматовенеролог, гинеколог во Хера. Ти за да се тестирам, ќе се стигнува директно само кај мене, не морам да чекам и пат од матичен лекар или се дискомуницирам со мама, тато, па кој каде ќе ме прати да се влечам по клинике. А тоа што дечки и ние тука ви стоиме на располагање за што е да треба. А во сега случај, ти сметаш дека младите можеме да превземеме за да се унапреди состојбата на софтно сексуално образование или општо сексуалното здравје кај младите? Голем дел од работата ја работите и вие, волонтерски, значи со лобирање за воведување на сексуално образование во училиштата, што е нели недобрата варијанта, без разлика дали е формален тип, неформален, значи сметам дека е многу позитивно тоа што имаме некаков тип на сексуално образование, ама секако тоа треба да е за сите. Секако дека постоењето на младинските пријателски сервиси, младинските центри на Хера, сакам да знам, тука и во Шоторизари, нели, се одлична алатка за пристап до младите. Што може друго да се направи, може многу. Може да се лобира за воведување на контрацепција на позитивна листа на лековите, може да се работи генерално на борба против стигмата и дискриминацијата, генерално не само кон хип, туку и генерално кон сексуалноста. Што може понатака различни кампањи да се прават, или сега доаѓа и први дека им рипа некако фокусот е секогаш повеќе околу хив. Така да, како да кажем, има многу идеи и бриз што можеме да направиме, само што мислам дека може би повеќе треба се направи некоја анализа, а има многу, но тоа е едната страна. Преказната секогаш донесувачите на одлуки во на ниво на државата, на различни нивоа на донесување на одлуки, се оние најбитните за круцијални промени, да кажам, на локални и на национална ниво. Мислам дека ние како млади битно е да покажаме бројност, да покажаме дека ова е нешто што навистина не засигнува и не треба. Но мислам дека заедно со погласни треба да изловираме што е важно повеќе внимание кон овие теми за да биде воведена формално сексуално образование во училиштата и контрацептивните средства не бидат ставени на позитивна листа и како што кажа се намали нивото на табу и на дискриминација поврзано со било кое од овие теми. И отприлика толку е нашиот подкаст, Велимир. Фала ти премногу што ни го слушаше, што макар ни го отвори, ни јас јефто за првата епизода. И се надам дека се гледаме почесто тука во центарчето. Ми беше драго. Тоа, истина мене. Дички, убав ден и се гледаме.